Доскорешниот пратеник и председател на Сојузот на Ромите Амди Байрам, насред пандемија на вирусот COVID-19, сепак направи свадба за својата внука, но не во Македонија, туку во Турција. Тој ја искористи моменталната законска регулатива која не забранува патување во Турција, ниту пак е потребно обезбедување на било каков здравствен документ како потврда дека неговото семејство и гостите на свадбата се негативни на коронавирусот. Тој за интернет изданието на неделникот Фокус потврди дека свадбената веселба се одржала на брод во Истанбул, на која присуствувале 600 гости, од кои 370 биле од Македонија. Најважно е тоа што има свадба, а во исто време не ги прекршивме законите во земјава. Свадбата беше планирана долго, но поради рестрикциите неколку пати беше одложувана. Мораме да ги почитуваме препораките на власта. Во никој случај не сакаме да биде загрозено нечие здравје. Иако во јавноста синот на Байрам објави видео од свадбата, сепак неколку часа потоа снимките беа избришани од социјалните мрежи. Здравствените власти велат дека ако кој било државјанин на Република Македонија заразен со вирусот, тогаш тој не може да ја напушти државата, а повраќањето нема законска можност на било кој начин да биде санкциониран доколку со себе го донесе коронавирусот во земјава. Нема законска можност за санкционирање на македонските државјани кои се враќаат од патување во Турција затоа што во оваа земја е дозволено да се патува без никакви ограничувања, а не постојат нити ограничувања и контроли по враќањето од Турција за нашите државјани. Епидемиолошка слика или тестирање може да им биде направено само ако истите пројават симптоми на COVID-19. Од прогласувањето на пандемијата на коронавирусот со одлука на владата, забрането и организирање на прослави како што се свадби, роденден и крштевски и слави, како и големи семејни собирања.